Почитувани колеги, поради значајноста на темата, заштитата на принципите за правото на слобода на јавното искажување, збор и мислење, ние сме охрабрени повторно и ако треба и стотина пати да реагираме на недемократската постапка на весникот Дневник за отстранување и забраната за пишување на Владимир Ѓочев како колумнист на овој весник. ВМРО-ДПМНЕ најостро ја осудува ваквата одлука која претставува цензура на јавно искажаното мислење. ВМРО-ДПМНЕ смета дека со ваквата постапка се гази демократијата и слободата. Со ова драстично се нарушуваат демократските и професионалните стандарди. ВМРО-ДПМНЕ, како и сите други, има должност да се стави во одбрана на слободата и на јавно искажаниот збор. Недозволиво е да се случи цензура само затоа што во една колумна некој напишал нешто што е различно од мислењето на уредувачката политика на весникот Дневник. Недопустливо е првиот приватен дневен весник да цензурира само затоа што Владимир Ѓорчев пишуваше за транзиционата олигархија, скапите автомобили и луксузните хациенди. Дневник, весникот кој ги постави темелите на слободната демократско новинарство, завземајќи страна, пристрасно се става во функција на политичко-партиските интереси. Тоа не е добро. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ, осудувајќи ја цензурата што ја направи весникот Дневник, се става во одбрана на демократијата, слободата и правдата. Беше цензуриран Владимир Ѓорчев, но следниот пат тоа може да биде било кој друг политички субјект, новинар или можеби граѓанин. ВМРО-ДПМНЕ апелира за запазување на етичките, професионалните и демократските стандарди.